Kada se nalazi već jedna prosvojena, bilikom završna faza, koga već se pribrani predlozite od opštinskite organizacije, od mestnite organizacije, po naredniот период се прават сражување на јавното мислење, или веќе се прават, и врз основа на сите тие информации и предлози, органите на партијата ќе донесат одлука кои ќе биде председателски кандидат. Поранишни секретари на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, врвни поранишни судии, тоа што можем да го видам од она на што има на располагање добиено од општинските организации.